Еве пак идеме. Ти носиме мал звук од реката, мал блесок од свеќето, мал шум од крилото на пилето. И реката грми, и цвеќето плиска, и крилото расте со воздух што се шири. Но ти спиеш, и твојата златна уста е чудесно спокојна. Во неа тајното е заклучено во голем збор што зрее во тишината. Збор измешан со хорско гласие под длабокото небо на кубињата. О, колку дзум и свето гласие, а само една мисла што го храни. Кога престанат да работат, да се молат и крстат, кога на одерот се скрстат, колку заграбуваат лакоми тогаш рацете од времето и просторот? Не многу. Саледна ружа во која се уште блеска ронка време, но нагло потемнувајки веќе и просторот голем колку еден камен за под глава, да биде спокојот цврст од петици до теме, додека плискаат водите за тилот. А сината Божја свест, небото, горе се закривува како буре и додека нашата душа, без гајле за нас, полнејки го него, станува вино за ангелите. На татко ми му читам сказна на крајот од браздата. Слуша. Му легнал топол ветрот во свеста, а зад неа вејавица од сутје. Наеднаш тој се изгубува. Гледа лице што грее, онаму кај беше белата крошна на јаболкницата. Од степлото излегува Василиса прекрасна, му подава одежда од зраци, а од сјајот што грмнува тој час скокнува пред неко крилест конј. Татко ми заборава на се и додека се ближи со неа кон дворецот на небото, шумејки како свила телото му пламнува во црвен жбун од ружи. Не се враќа, но семката фрлена во браздата, набабрува од сказната и времето и ја собира тежината на идното жито во амбарите. По векови на вршитба, татко ми, заедно со мајка ми, доаѓа да го благослови житото и неговата светлина во лебот на оние, на кои се уште ми е празник допирот со земјата и сказната. Голема радост паѓа од небото Боже, додека седам до изворот во падините на планините и гледам како сјаат наоколу чуките и сртовите и како се радуваат прозрачни темните шуми. Ја гледам како расте како потоп светлината, ама гледам како некој ја собира неа и ја носи на темна лагја низ реката. На темно место останува мојата колиба и јас се прибирам во неа, со еден зрак во душата по кого се искачувам кон Тебе, Боже, додека звездите паѓаат како саги врз пепелта на огништето и додека лебот намаса станува камен, а ронките наоколу мравки што бегаат од него, Боже.